На плус 30 степени Целзиусови жителите од селата Раотанце, Копанце, Шемшево и уште неколку други во општина Јагуновце подолг период се без вода за пиење. Тие пред камерата на Алфа се пожалија дека едвај преживуваат на пеколните горештини. Жителите на селото Шемшево веќе подолг период мака мачат околу водата за пиење. Револтирани, алармираат до градските власти проблемот час поскоро да биде решен. Граѓаните лути и на градоначалникот, велат дека не било фер да дава лажни ветувања, туку да направи конкретен чекор за решавање на проблемот. Доаѓа луѓе од работа, немат вода да туш да направат. Ова го нема нигде ова, само овде кај нас. Што викаат надлежните, ќе биде проблемот решен? А, со зборови тие све прават, а на дело нема, ништо нема. Катастрофа е. Еден дан имаше, еден дан немаше. Велат дека неколку дена имало проблеми. Не, бе, нема проблем, не еден дан, сваки дан. Сабајле има, на вечер нема. Срамота е да нема вода во 2019. За 5 сата вика вода ќе имате. И ја му викам да ти верувам, веруј ми во зборот. Ден денеска вода немам. Значи неколку дена? Не, неколку дена, неколку месеци. Беа тие од што дојдоа на одмор, останаа без вода, сега жителите тука. И сега тоа е срамно. Та како се издржува сега периодот? Видите, сепак сега жештини се големи. Ги поставивме хидрофорите што ги корнавме едно време, сега пак ги поставивме хидрофорите, исто со хидрофор се снабдеваме. Алфа беше и во општина Јагуновце. Оттаму велат дека биле запознаени со проблемот и работеле на негово отстранување. Градоначалникот на Јагуновце барем денеска не беше на своето работно место. Во телефонски разговор за Алфа ни кажа дека проблемот очекува да биде решен наредниот период. Орхан Сабри, еден од советниците во општината, за Алфа вели дека првиот човек на Јагуновце дал ветување дека проблемот ќе се реши, но од она што може да се види, ветувањето е само на хартија. Ние дојдовме до тоа ниво да немаме и капка вода во село Шемшево. Овој проблем ни се случи у зима, значи у јануар, февруар, што имавме проблем и исто пак си ни се повтори, више два месеци у село Шемшево нема вода за пиење. Така, значи градоначалникот, според тоа што можам да ве разберам, дава само ветување на хартија, тешко се реализираат во пракса. Да, тоа, да бидеме искрени, значи не е преземено ништо конкретно. Последен од низата проблеми е оној во таканаречената спратна табла, односно дефект во делот на водоводот, чии мотори работат на струја и го одржуваат системот да работи. Надлежните веќе работеле на отстранување на дефектот со цел побрзо да се нормализира водоснабдувањето, иако властите со недели не може да го решат проблемот. Инаку жителите на Јагуновце веќе подолг период мака мачат со водоснабдувањето. Тие се пожалија дека живеат без чиста вода за пиење поради бактериолошка загаденост. Речиси во секое село од Јагуновце има само по една чешма и од неа се снабдуваат сите жители. Но за жал ниту една од овие чешми периодов не работи поради низа дефекти.